Кавадарци сме втор пат, прв пат бевме кога Март, април. Да, на почетокот, така да мислиме дека вечерва ќе биде еден спектакл. Секојдневие, минато, иднина, што може да се случи и све тоа не мотивира да создадеме една музика или песна или текст, што и да е. Идоли сме си самите на себе. А постоиме повеќе од 10 години, 11-та да речеме. Само 5 години бевме под друго име, сега сме шеста година под името Два Бона. Ти не можеш никого да натераш што сака да прави во животот, ако некој има наумено нешто да прави. Така да не знам што да ви кажам, едноставно Да прават тоа што ги прави среќни. Да. И тоа е тоа. Све умерено. Кога сме веќе кај таквите текстови, ако малку анализираме што пеат сите околу нас, тоа е пута три од тоа ние што го пееме. Ние колку толку планираме тоа да го направиме подискретно и по, знаеш, и тоа е еден лајфстайл што не мора да значи дека ти ако го слушаш и треба да го живееш или ја треба да го живеам и го живеам. Така да, правете што ве прави среќни. Па имаме добри песни со многу добри странски артисти, што се надаме дека ќе искочат до крајот на оваа година. Донесовме нешто што фалеше у Македонија, тој модерен саунд, модерен изглед, модерен филм, што би рекле, така да ете кај носи тој резултат денес. Се надевам ќе останеме на ова ниво кој што сме и ќе растеме уште подалеку. Тиквешки гроздобер 2019, Кавадарци, овој септември, на 7-ми, сабота, Антонија Гиговска, Јелена Розга, диџеј Методи Христов и многу други. 8-ми, недела, големо карневалско дефиле преку ден, а вечерта настапува Здравко Чолич. Дегустација на вина и вински производи, скара и староградска музика и многу различни забавни случувања за уште една приказна под отворено небо. Ве очекуваме. Ваша општина, Кавадарци.